Литературата не може да го скрие животот, како што ни тој не може да ја скрие литературата. Оваа констатација може да се доживее како проклетство или како благослов, но останува фактот дека запишаното на хартијата е трајно сведоштво за визијата на авторот и за времето во кое тоа дело е создадено. Без разлика дали се работи за фактографска игра со зборовите или за обид да се долови скриеното, она што се наоѓа од другата страна на материјалната реалност. Блаже Миневски, современ македонски раскажувач, романсиер, драматург, доаен на нашето истражувачко новинарство. Беспрекорен стилист, влюбеник во модерното и во магискиот реализам. Роден 61-та во Гевгелија, детството го поминува во Кавадарци, а веќе три децении живее и работи во Скопје. Делата на писателот Блаже Миневски ги пробија балканските книжевни граници. За своите прозни книги тој е добитник на најпрестижните домашни награди од областта на литературата. Застапуване во сите антологии на македонската кратка проза, а неговите дела се преведени на десетина јазици. Драмските текстови на Миневски, покрај во македонските, се изведувани и на бројни европски сцени. Критиката за неговите романи вели дека предизвикуваат естетички земјотрес. Еминентни странски критичари го споредуваат Миневски со Кортасар, Ружди, Маркес. Станува збор за изданија кои, покрај сета своја сложеност и несомнена длабочина, освојуваат веднаш, на прва топка. Како новинар истражувач третира комплексни теми кои се од особено општествено значење, деликатни, сензитивни и тешки за обработка, за кои е потребна голема храброст. Македонската и странската критика. За него ќе кажат дека неговата постмодерна литература е своевиден реквием на историјата. Литературата која тој ја создава оди во крајности, од метафизичка игра до документаристичка проза. Но во двата случаи, читањето на делата на Миневски овозможува врвно естетичко доживување на читателот. Во периодот помеѓу одгласот на позитивните критики за фантазмагоричниот роман Нишан, помеѓу големиот интерес и обштествен одек за романот Црната лисица, посветен на македонските дисиденти, и поставувањето на новата представа во драмскиот театар, насловена како Лет над кандидатското гнездо, нашата ТВ екипа договори средба со Блаже Миневски на едно митско место. Интервјуто со овој наш современ и престижен македонски автор го направивме помеѓу рафтовите на Националната книжевна ризница, во фундусите на Народната и Универзитетска библиотека, обкружени со најголемите светски мудрости и врвните книжевни дела. Господине Миневски, на едно место велите дека географската карта, просторот од детството, е запишана во срцето на секој автор и дека е присутна во секое негово дело. Ова ваша констатација произлегува од вашето лично искуство? Апсолутно, и јас секогаш се држам до таа моја топографска, авторска, детска карта, карта на спомените, која што и фактички и функционално многу ми користи кога пишувам. Например, авторот не може да се ориентира според текстот, туку според онаа мапа која што како чип му е вградена, а тоа е мапата од детството која што ги минувал своите детски денови. Според таа моја мапа која што постојано имам со себе, јас знам, например, каде изгрева, каде заоѓа сонцето, како тече реката, од кој правец, например, може да се стигне до одредено место. И никогаш не ги мешам страните на светот, затоа што таа вградена детска карта на спомените, топографската карта на еден уметник, ја носи со себе и во секој момент може да се ориентираш во просторот, односно да го ориентираш она што го пишуваш, да биде навистина топографски точно, затоа што навистина мислам дека е несериозно за еден автор да се изгуби самиот себе си во она што го работи, односно да не знае каде во тие страни на светот е лоцирано тоа што го пишува, таа приказна, тој момент од своите спомени кои што на некој начин сака да ги вообличи во некако уметничко дело. Дали новите простори, градови, држави, новиот простор каде што авторот се чувствува исто така како дома, после известен период, влијае на творештвото? Влијае на некој начин, меѓутоа секогаш јас кога ги пишувам, барем моите прозни дела, секогаш го внесувам сето тоа сознание, сите тие импресии,
повторно во таа моја детска топографска карта, затоа што во тој простор кој што е омеѓен и авторски, и како спомен, и како инспирација, и како некаква блага иронија на времето во кое што на некој начин животот го живееме како спомен, ги вклопувам и тие сознанија и сознанијата кои што како автор ги добиваш читајќи дела на други автори, читајќи стручна литература и сето тоа, меѓутоа на крајот сето тоа се вклопува во таа моја уметничка топографска карта која што е лоцирана точно во тој крај од каде што јас ги носам и моите спомени, во тиквешкиот крај, во Кавадарци, каде што во на некои од тие клучни точки на таа карта за секогаш остануваат обележени некои символи, како што беа на пример велосипедите поврзани со метални шипки за стожерот и околу кое може децата да вртат и да учат како се возе велосипед, или на другиот крај од градот огромната мрежа која што беше монтирана над патот за да се заштити движењето на патот од трупците кои што над неа одеа со жичарницата во дрвениот комбинат во Кавадарци. Значи, меѓу ете тие две точки од север на југ и од југ на запад и од исток на запад, секогаш ги внесувам моите јунаци и тие се движат точно во тој простор. Кој беше оној момент во вашата младост, настан или која беше таа личност што најмногу влијаеше во тој период на детството и младоста кај вас да се разбудат љубопитството и страста кон книжевноста? Па јас мислам дека тоа најмногу беа оние раскажувања кои што ги слушав како дете од постарите мои роднини, дедо, баба и комши, роднини, пријатели. А меѓу нив посебно имаше еден прекрасен човек кој што беше некој наш далечен роднина, меѓутоа знаеше да раскажува приказни како што не можеше да се раскажат и чујат од никој тогаш, затоа што во тоа време и немаше толку телевизор, не можеше да се гледа телевизија. Слушавме само оние приказни кои што на радио ги кажуваше Борис Мајсторов и 1001 приказна и така натаму, и овие приказни кои што ги кажуваше тој човек. Меѓутоа, карактеристично за неговите приказни беше што секогаш тој во нив на крајот се вклучуваше и самиот и ќе покажеше нешто, некаков предмет во кој што ќе го објаснеше како дел од таа приказна, односно како тој да излегол и да се вратил од приказната. И таа чудесна, таа магичност во кој што наеднаш тој човек стануваше дел од приказната, например, од джепот ќе извадеше некаков пердув и ќе речеше, еве, што току сега дојдов од таму и ово е тој пердув на таа птица што излета од тоа седало или што го грабна тој зајак и така натаму. И тој момент, таа фасцинираност од тоа како се меша реалноста со фикцијата, мислам дека ми влијаеше многу понатаму да почнам да откривам некакви мои приказни во кои што самиот сакав да бидам учесник, и така почнав да ги пишувам првите приказни. И првата приказна точно се викаше Црниот пердув и врзана беше за тој човек кој што ги вадеше тие пердови и разни други знаци од приказната од своите джебови за да каже дека што току излегол од приказната. Ја разбудил креативноста во вас. И на тој начин ја разбуди креативноста. Ја мислам дека тоа беше една од иницијалните точки, една од искрите кои што потоа го разгорија тој интерес да се напише нешто, да се раскаже некаква своја приказна. Потоа дипломиравте на факултетот за новинарство во Скопје. Кое беше вашето прво професионално искуство по дипломирањето? Веднаш по дипломирањето се распиша некаков конкурс во Радио Кавадарци. Јас се вратив една година во Радио Кавадарци, работев во радиото кое во тоа време беше доста силно радио, имаше на пример вработени околу 20 луѓе. Во тоа време, еве да кажам сега оваа прилика, таму работеше и Љупчо Каров Бубо, и тогаш одеше таа прочуена династија на кавадарачки начин, имаше изворедна атмосфера во радиото. Меѓутоа јас останав само една година. После една година се распише конкурс во Нова Македонија и дојдов во Нова Македонија 86-та година, 1986-та година. Дојдов како новинар во Скопската рубрика, меѓутоа многу брзо и уредниците, а и јас се ориентирав на еден вид на истражувачко-репортерско новинарство. И од тогаш, негде околу 25 години,
Мислам се до пропаѓањето, односно до ликвидацијата и стечајот на Нова Македонија, бе во Нова Македонија и точно ги пишував приказните поврзани со луѓето, со живите настани. Постојано бевме на терен и правевме репортерски истражувања од сите делови на Македонија и надвор од Македонија, од балканските земји. Паралелно со новинарството, вие објавувавте и дела, ваши прозни драмски дела. Првиот роман е насловен како Балкан за деца, но интересно е што постојано ги мешавте жанровите. Значи, некаде помеѓу драмата и помеѓу прозата, романот и расказот. Имате ли жанровите некаков приоритет кај вас или пак на сите еднакво им пристапувате? Секогаш авторот пристапува на приказната или на инспирацијата од личното чувство, дали тоа може да го раскажи само преку диалог, дали на тој диалог му е потребна дескрипција, дали се потребни описи. Меѓутоа, никогаш, например, не сум пишувал поезија. Мислам дека драмата и прозата кои што ги пишувам заедно со истражувачкото новинарство се блиски доста жарови, односно блиски делови од пишувањето, од занаетот на пишувањето. Со тоа што драмата нели се сведува на тоа да се раскаже приказната преку диалози, а романот фактички да ги дообјасни, да ги допише репликите, да ја опише сценографијата, затоа што во романот писателот е и сценограф, и режисер, и осветлител, и костимограф, а во драмата тоа ќе им го оставите на професионалците кои што го работат. Јас во моите романи, например, ги преземам сите тие обврски и се обидувам она што е диалог или што е дел на романот како диалог, да го ставам во една приказна која што ќе ги има сите тие елементи. И затоа некои делови од моите драми понекогаш може би имаат и наративност, која што е поблиска до прозата, а некои прозни дела па имаат драматуршки елементи кои што се нели иманентни за драмата. И на тој начин се врши едно прелевање на онаа идеја или на моменталната инспирација врз основа на што настанува едно дело, дали е драма или проза. Јас подеднакво сериозно, односно подеднакво љубопитно и со творечка енергија приоѓам кон двата жара и се обидувам колку што можам да направам приказни кои што ќе функционираат во жанот во кој што се во моментот и во она што значи драмска приказна или прозна романесна приказна и слично. Нишан е насловот на романот кој што навистина предизвика една позитивна бура од реакции кај нас, меѓутоа и во европската стручна јавност беше оценет на највисоко ниво од компетентните авторитети. Она што е интересно кај овој роман е кога ќе се прочита, го оставате читателот збунет, дали прочитал роман за војната или роман за љубовта? Па, тоа ми е драго што е така, затоа што ако романот нудеше само една опција или само една можност за читање, тогаш писателот веројатно ќе биде незадоволен, затоа што романите кои што ги сервираат одговорите така како што очекува читателот, понекогаш се романи кои што на еден начин се исцрпуваат со едно читање. Романите кои што нудат повеќе варианти на читање на приказната, мислам дека се романи на кои што може да им се навраќа читателот повеќе пати, за да открие некои други делови од приказната или други сегменти од темата која што се обработува. Романот Нишан е во исто време и љубовен роман, меѓутоа и роман за една филозофија на односот кон животот и кон смртта, односно дали смртта може да ја констатира тој што е мртов или треба некој во негово име да каже дека е мртов. Во представата, посебно во романот, тоа е и така и отворено и на крајот останува отворено прашањето, затоа што сакав да покажам дека на крајот суштината на животот е во тоа да се свати животот, да се одживее животот како што треба, а да не се заменува на некој начин тезата на смртта со тезата на животот или дека смртта е дел од животот или животот дел од смртта, туку дека на некој начин секој мора да дојде до своето искуство така како што мисли дека е најдобро. Токму тоа е интересно кај вашите дела, кога сме меѓу речениците, меѓу страниците на вашите книги, добиваме впечаток дека вие како да ја прекосите на оваа материјалност на
оваа состојба тука и сега на ограниченоста на нашиот свет, односно како да сме дел од еден холографски универзум, каде што не сме сигурни дали перцепцијата е наша или сме само лик во нечи туѓ сон. Да, одлично сте го ова забележале, ја ви благодарам за таквата констатација. И јас постојано се трудам токму тоа да го направам во моите дела, да се обидам на некој начин да изместам позицијата на што е вистина, а што лага, што се факти, што е фикција. И во тој холограм, како што рековте вие, на вистината, односно холограм на состојбите на стварноста, да се обидиме да препознаеме стварноста која што ние можеме да ја дефинираме. На некој начин во моите книги постојано се става во подсомнение, под некаква доза на сомнеш и неверување и она што авторот го пишува, но и самиот автор. Така што во моите дела често јас се обидувам да играм и со раскажувачот, и со ликовите во драмата, така што на крајот, например, некои од ликовите стануваат раскажувачи, раскажувачот станува лик кој се открива и така натаму. Таа игра на една виртуелна стварност, која што е суштински доминантна во ова време на нашава глобализација, мислам дека е еден вистински момент, односно и творечки аспект на живење на самиот живот. Знаете, понекогаш имаме навистина чувство дека не само што дека некој не посматра, но имаме чувство дека и движењето наше го контролира, дека сме некакви холограмски одблесоци на некаква друга вистина, на некаква друга стварност. И на тој начин понекогаш и самиот се прашувам дали ние живееме некаква конкретна зададеност или пак живееме некаква холограмска реалност која што не е сервирана, односно осмислена од некаков друг центар. Таа слоевитост на вашите дела, тој ваш Джойсовски, Прустовски, Фокнеровски дискурс, колку ве ограничува во однос на широката публика? Да ви кажам, наискрено, јас кога ги пишувам моите книги, никогаш ги немам во тој момент во предвид читателите. Се разбира, без читателите не постои уметност, затоа што треба смислата на она што е напишано да му го даде читателот, затоа што зошто би се пишувало нешто ако не се чита. Меѓутоа, ако однапред си поставите задача да му се допаднете на читателот, во тој момент веќе вие сте се откажале од својата автентичност, од својот став и од својата авторска перцепција на стварноста и ќе се обидувате да симулирате нешто што ќе му се допадне на оние што ќе го чита. Се разбира дека не треба однапред да се имаат предвид читателите, меѓутоа треба да се има предвид приказната, треба да се има предвид вистината, односно вистината која што е дел од приказната, затоа што романот има своја вистина. Ние не можеме да измислуваме вистина надвор од реалноста, меѓутоа романот се има своја вистина и во романот се е вистина што е уверливо. Ако вие раскажете приказната уверливо, тогаш и сето она што внатре ќе го напишете и ако во него, например, паѓаат самари од небото, како што Итар Пејум објаснува на Средина Оджа, или летаат луѓе на килими, ќе биде вистински и вистинето, затоа што е уверливо. Ако не е уверливо, ако тоа е една проза која што не може да ве допри никаде во вашите чувства, тогаш мислам дека сте ја промашиле професијата и дека не можете да направите нешто што би можело да биде некаков интерес за читателите. Затоа и мислам дека секој дело ќе си го најде своја читател ако е уверливо, ако е искрено напишано и ако имате што да кажете. Никогаш не треба да се пишува, односно не е добро да се пишува ако немате навистина што да кажете и тоа да го кажете на свој начин. Ако успеете да го направите тоа, мислам дека е тука нема добро. Компромис. Тука нема компромис, а прашањето точно во тој контекст е и колку се чита, односно како се чита во Македонија, а тоа е веќе друга тема и друг однос, друга приказна за која што можеме да зборуваме понатаму. Црната лисица е роман кој што
кога беше објавен, предизвика големи реакции не само од книжевната критика, која што се произнесе најпофално за него, туку и во пошироката општествена јавност. Пред се поради тоа што имавте храброст да опфатите една опасна, една интригантна тема, а тоа е темата за досијата на македонската политичка емиграција. Интересно е дека на промоцијата професорот Венко Андоновски истакна дека дури историските романи не мора да бидат секогаш автентични и точни, бидејќи историјата е наука која што е подложна на фалсификации. Мистификации. И мистификации. Бидејќи вас ви е иманентна мистификацијата и фантазмагоричното во вашата поетика, а сега наеднаш се појавувате со еден документаристички роман. Колку фактите изнесени внатре се автентични, колку се дел на вашата поетска имагинација? Јас... Во една прилика, во еден разговор кажав дека книгата е апсолутно точна, работена според документи за оние што сака да се препознаат. И не им е страв да се препознаат во таа книга. А за оние што не сака да се препознаат и страф им е да се препознаам, кажувам дека е фикција. Значи, тој роман може да се чита и како фикција и како реалност, меѓутоа, шегата настрана, целиот роман е работен врз документи. Една година поминав во досијата, односно во подрумите слични на овие во архивот на Македонија, каде што стојат огромни кутии со документи за огромни настани, личности, досија на политички затвореници и слично. И меѓу тие досија има еден огромен дел, како овој во кој што снимаме овде во библиотеката, кој што е полн со документи, односно досија на македонски политички осуденици, особено на македонската политичка емиграција, како ги следеле, на кој начин тоа се следело, како било покривано со мрежа на душници, кодоши, удбашки агенти и слично. Романот фактички е базиран врз тие документи, врз документите кои што јас ги најдов во архивот, кои што досега не се истражувани, првпат во таа книга на еден романескен начин се раскажани. И од тие околу 10.000 страници кои што ги прочитав таа година во тој архив, негде околу 1000 страници, 1200 страници копирав и тие 1200 страници се основата на романот. Романот ја третира македонската политичка емиграција од негде 45-та година, 46-та, после завршувањето на војната, па до негде 90-тите години, кога се распаѓа системот, југословенскиот систем на тајни служби, на службите за државна безбедност. И во тој контекст, на негде околу 50 години, собирани се материјали во детали што се случува со македонската емиграција надвор од Македонија, а таа македонска емиграција во суштина може да се дефинира само како патриотска емиграција, која што надвор од Македонија го држи живо прашањето за македонска држава, самостојна македонска држава, самостојна македонска политика, економија и така натаму. Е, врз основна тие, навистина, потресни и травматични, тегобни и автентични документи, јас се обидов да направам една конструкција, односно да направам една драматуршка организација на тој материјал и да го направам романот Црна лисица. Значи, Црна лисица е базиран врз истински документи, меѓутоа документи кои се вклопени во една фиктивна приказна, која се случува во еден воз за неколку часа, во возот еден од тие политички главниот лик на романот кој што се вика Богдан Козјак, а е базиран врз досието на Драган Богдановски и уште десетина луѓе кои што биле во таа политичка емиграција. Во тој воз патува кај своите синови, го носи своето досие и тука се случува драматуршкиот пресвет, реминисценција, меѓутоа на крајот тоа досие повторно завршува во некои мистични, мистериозни раце, затоа што негде пред стигнувањето на последната дестинација главниот лик умира, што е и вистински податок. Драган Богдановски навистина умира во возот и повторно се плете една мистерија околу неговата смрт, дали навистина умрел од природна смрт или нешто му е повторно инсценирано, со тоа што јас и романот на некој начин низ тие предплети луѓето кои што ги фактички ги смислувам како романескни ликови, ја комбинирам приказната и драматуршки ја правам по-динамична, да може да се следи еден материјал кој што е навистина обемен, иако постојано се движете низ документите, може и да здосади, да биде и доседен и нечитлив.
на тој начин мислам дека на романот му се дава една читливост, а и ова беше моје прво искуство кое што го работев врз основа на некаков вистински документ. Јас порано во некој од моите романи измислував документи. Овде документите беа вистински, јас морав да измислам нешто што тие документи ќе ги стави во контекст. Освен уметничката димензија на романот, освен фактографската негова димензија, очекувате ли тоа да има некаква конкретна обштествена импликација денес или може би тоа ќе се случи после 20-30 години? Јас се надевам дека нема да помина толку години. Јас мислам дека мораме да расчистиме со тие темни петна, односно темни точки во нашата историја, да ги прочистиме нашите духовни лавиринти, односно духовни состојби, кои што настанувале во време на еден систем кој што се однесувал како да си издвоен од целиот свет и дека луѓето можеш да ги водиш низ тој лавирин доколку сакаш и докаде сакаш, а да не им го покажеш излезот. Мислам дека ако се расчистиме и низ документи, и низ превреднување и прочистување на некои историски заблуди, мислам дека побрзо и по-безболно ќе го пребродиме тој период кој што останува зад нас и дека брзо ќе се трансформираме како современа европска демократска држава. Иако очигледно гледам еве и во процесот на лустрација кој што тече во однос на ова прашање, дека има големи проблеми и дека уште има голем отпор за тоа. Меѓутоа, јас мислам дека со тек на времето ќе се заврши тој дел од нашата историја, ќе го затвориме тој лис и ќе можеме да продолжиме понатаму како една современа држава, демократска држава, без такви травматични, темни, непостојани состојби кои што вршат притисок и врз човекот како поединка и врз целиот народ. Во суштина, мислам дека на некој начин тој период треба да остане дел од историјата на Македонија, меѓутоа не и поука за тоа, а и во исто време и поука за тоа како не треба, но и поука за тоа како би можеле понатаму да продолжиме без да се базираме врз основа на негација на некои личности, негација на некои историски факти, да ги прифатиме сите состојби како дел од нашата историја. Сега работите во Народната универзитетска библиотека, меѓутоа веќе две години не сте во новинарството, каде што поминавте скоро три децении. Така. Да. Исто и таму покажавте, демонстриравте една одлучност и храброст. Вие сте еден од редките кои што сериозно се бавеше со истражувачкото новинарство. Тоа веројатно многу ве исцрпи, ве исцеди, па затоа решивте да го смените ресорот. Кои се оние најзначени, најинтересни серијали, теми кои што ги третиравте и кои интервју или личности ви оставија најголем впечаток? Ако ми дозволите пред тоа да кажам само дека колку што ме исцрпи новинарството, толку и ме збогати со една материја, со една студија на ликови и личности кои што ги среќавав во моите истражувачки репортажи. Голем број од моите делот, посебно од некои понови романи, се фактички ликови кои што ги имам позаемено од новинарството, односно ги имам сретнато таму каде што сум истражувал. Многу работи во тоа време како новинар сум работел, почнувајќи од репортажи од нашите села, репортажи од Егејска Македонија, со македонците кои живеат во Егејска Македонија, од Пиринска Македонија сме правиле голем број репортажи. Цело време бевме на терен и правевме репортерски записи за време на конфликтот во 2001 година. Работев голем број репортажи и надвор од Балканот, каде што се третираат некакви состојба кои што се близки до нашите македонски состојби или работи поврзани со нашата историја. Сум бил како новинар и репортер и на некој начин прв во некои истражувачки проекти кои што откриваа некои состојби во македонското општество. Истражувавме за на пример политичките затвореници од 46-та до 80-та година, во тоа време уште пред 20 години. Пишувавме истражувачки репортажи за судбината на Ченто и така огромен број фактички серијали и новинарски истражувања кои што отворија во тоа време некои теми кои што беа или премолчувани или за нив воопшто никој не сакаше да пишува. Имавте ли последици никогаш?
Јас мислам дека новинарството во тој период кога ние ги правевме тие истражувања, полека се отвараше, тоа беше негде околу 90-тите години, се создаве една убава национална еуфорија во Македонија за блиското нејзино самостојување и мислам дека тука се отвори простор да се пишуваат и тие теми, иако имаше реакција од некои структури и луѓе кои што мислеа дека нивната вистина ќе остане вечна, односно дека нивните фалсификувани, измислени состојби и сведоштва ќе бидат вечна вистина. И кога почна тоа малку да се да се руши, односно да се релативизира она што некој сака да биде апсолутна вистина, почна и некои реакција од некои здруженија и луѓе, меѓутоа сето тоа брзо беше абсорбирано од таа енергија на македонското самостојување на првите години на создавање македонска држава, така што некои конкретни претисоци или закани не сум имал или не се сеќавам дека врз мене биле вршени. Вие ги добивте и најзначајните новинарски награди кај нас. Исто така, вашето дело ви дава апсолутен кредибилитет, бидејќи поместивте некои стандарди да прокоментираме сегашнава состојба со новинарството. Колку вас како автор, творец, човек од уметност, од културата ви пречи доминацијата на политичките теми или пак може би сензационализмот денес? Што се десува до наградите, тие навистина се некакво признание за тоа што го работите. Меѓутоа, јас секогаш се држам до една максима дека сите награди треба да ги примате рамнодушно и за нито една од нив да не направите да ја заслужите. А тоа што тие доаѓале се прифаќа како некакво признание или некаков повратен сигнал дека тоа што го работите е добро. Во тоа време мислам дека доста се ценеше репортерското истражувачко новинарство, за разлика од сега кога во трката по некакви материјални користи преку ноќа, новинарството и весниците ги потиснуваат таквите репортажи или истражувачки серии кои што не им носат, мислат, сметаат тие, не им носат читатели и одат на дневно новинарство, политичко новинарство, новинарство кое што се симнува под сите критериуми и кое што веќе може да се забележи дека се препушта на една сосема нестручна фела, односно на една генерација на голем дел на новинари, не сите, кои што мислат дека алтернативно решение е новинарството и дека ако не можат да најдат некаков друг излез за тоа што би сакале да работат во животот, најдобро е да пробаат да бидат водители, новинари или интернет новинари, што е навистина погубно за новинарството, затоа што новинарите кои што ги пишуваат своите текстови така што ги користат интернет мрежите, фактички не се новинари, туку еден вид на луѓе кои што прават пренесувачи или прават некои комбинации кои што не се новинарско однесување, не е новинарски третман на темата. Дури јас сум имал лично искуство да новинари во наши сериозни медиуми да направат интервју со мене, а никогаш да не го видам новинарот кој го прави интервјуто, да ги прати прашањата по интернет, да им се одговори по интернет, дури и фотографии да им се пратат и така натаму, што е навистина погумно за новинарството и затоа јас решив малку да се дистанцирам од новинарството и да побарам некое место кое што ќе биде малку поспокојно да може да се работи она што мислам дека би можело да се нарече дека ми е професија, иако во Македонија професија писател нема, затоа што професијата писател предпоставува професионално ангажирање на човекот. Како што е новинар професија, како што е снимател професија, како што е лекар професија, така треба да биде и писател професија. За да биде професија, тој треба таа професија да живее. Во Македонија писателите не живеат од својата професија, затоа јас велам дека во Македонија нема писатели, туку има литерарни активисти. Тоа се луѓе кои што на некој начин својата животна определба ја прават полуаматерски, односно се обидуваат да ги пишуваат своите книги во паузите, во викендите, борејки се на друга страна за својата екзистенција, работат на разни места и се обидуваат да нешто направат од тоа. Мене ми е жал на вистина што во Македонија не може да има професионални писатели, затоа што мислам дека
во еден дел тоа може многу да помогне за подигнување на квалитетот на македонската уметност, односно писателска креација. И мислам дека на тој начин може во иднина да се подобри и квалитетот, но и да се подобри третманот на писателот во Македонија. Исто како и за новинарството, мислам дека и овој сегмент потпаѓа под некои современи тенденции за брзо самопрогласување, за брзо самопрокламирање на професионалец. И се повеќе имаме писатели кои што сами си ги издаваат своите дела, како што и се повеќе имаме новинари кои сами се нарекуваат новинари. Во драмските текстови најчесто реферирате на македонски теми, македонски прашања, се осврнувате метафорички на некои сегашни состојби, на некои историски моменти. До сега имате, мислам, 7 поставени драмски... 7 заедно со драматизација. Така, драмски текста. Дали, според вас, театарот како уметнички израз, како уметнички чин е најсоодветен да се пренесе определена порака до читателот, бидејќи покрај артистичкиот дел, уметничкиот сегмент во вашите дела, се чини дека преку вашите текстови вие сакате да пренесете и конкретна порака до публиката? Апсолутно. Драмата е многу податлива за таква работа, затоа што е жива материја, затоа што е уметност на контекстот, затоа што е фактички жив материјал кој што кореспондира со публика. И кога некои свој ставови ќе ги видите и ги проверите во живо, по реакциите на публиката кој што ја гледа представата, веќе знаете дали тоа функционира или не, за разлика од романот кој што е дело кој што се чита во осаменост и во кој што не можете да предпоставите како ќе реагира оно што го чита. Драмата во тој контекст како уметност на мигот е многу силен медиум, многу силен дел на уметноста, затоа што во еден момент држи на своја дистанца, на своја диспозиција 800 или 500 луѓе кои што во моментот кореспондираат или разменуваат емоции со оно што вие што се напишале, односно со режисерската концепција или со актерската. Еве во овие денови, пред десетина дена, например, почна подготовките, пробите во театар комедија во Скопје, каде што се подготвува мојот драмски текст «Лет над кандидатското гнездо», кое што исто така третира и состојби реални, актуелни, но и метафорични и некои состојби кои што ни се повторуваат со векови наназад. На некој начин зборува за една магепсаност која што се случува над овој простор со прелетување на некакви темни сенки над него, што секако е и метафора на самиот наслов, но и со една состојба во која што постојано сме изложени на некаков лет над нас, кој што во моментот не магепсува или не држи во некаква ситуација да не знаеме дали тоа што лета над нас е мршојадец или гулоп, или пак само некаков метафоричен символ на летањето, како што е силјан штркот или галебот Джонатан Ливингстон. Значи, над овој простор летаат разни сенки, разни птици, а драмата зборува точно за тој лет и за луѓето кои што се под летот над нас, за состојбите во кои се наоѓаме, за нашите трауми, нашите историски трагедии, но и за една состојба во која што треба некаква идеја, односно некаква идеја на 21-виот век да не води напред. Оно што во 19-тиот век беше полето за културен надпревар, мислам дека во овој 21-ви век и ова што го зборува и таа престава е дека треба да најдеме нова идеја што ќе не води напред, а јас мислам дека таа идеја, например, би можела да биде победа на тој културен надпревар, односно победа на тоа поле за културен надпревар кој што беше наша идеја на 20-тиот век. Господине Миневски, во романот «Црната лисица» на едно место велите дека постојат само два вида македонци. Едни кои се срамат од своето потекло и други кои што премногу се горди и ја сакаат својата татковина, дури повеќе од што е дозволено, а тоа си носи своја цена. Што е тоа во македонскиот код векови наназад, што не тера да одиме едни против други,
како да сме си најголеми непријатели самите на себе, како да не можеме да се договориме за заедничките важни прашања за нашата држава. Не знам, мислам дека сум размислил на тоа прашање, меѓутоа никогаш не сум дошол до некој конкретен одговор и конечен одговор. Мислам дека ние сме еден драматуршки, така наречен, народ, на кој што му треба конфликтна ситуација за да обстанува. И низ историјата, кога ќе видите, дека секогаш во сите возможни ситуации, самиот македонски народ си ствара такви драматуршки конфликти, односно своји судири, за да може да обстане на некој начин. Ако е тоа така, ако е позитивно, мислам дека во некои сегменти може да донесе некаков развој на нацијата, кога има внатрешни недоразбирања, внатрешни, како да ви кажам, внатрешни некои надпревари кон нешто што е подобро за нацијата. Меѓутоа, македонската историја има една многу црна констатација која е, веројатно, се влечи со години наназад. Тоа е што тие конфликти често завршуваат трагично, со братоубиствени пресметки, со ужасни меѓусебни неправди, меѓусебни непочитување, меѓусебни некои, да речеме, травматични состојби кои што не можат потоа со векови да се надминат. Ние уште и ден денеска, еве, како што гледате од состојбите кои не се случуваат, не можеме да најдеме заеднички јазик. Меѓутоа, се надевам дека македонскиот народ, сега кога има своја национална држава, ќе почне да размислува малку по-државнички, затоа што предпоставувам дека кога имате држава која што ве штити како народ, односно држава која ве идентификува како народ, ќе треба малку да изградите еден патриотски дух и патриотски однос кон таа држава. Мора да ја сакате својата држава да бидете уметник, но мора да ја сакате својата татковина да бидете човек, затоа што човечки е да имаш еден патриотски однос кон она што ти дава идентитет и идентификација. И се надевам дека тој патриотизам ќе може да не повлече малку напред, да можеме да дадеме еден чекор напред, како што рековме и предходно во разговорот, да смислиме идеја која што ќе не води напред, и затоа што светот без идеали е свет кој што пропаѓа. Мора да се има некаква мета, некаква точка која што ќе не носи напред. Таа идеја, јас реков предходно дека треба да биде некаков конечен напревар за победа на македонскиот народ. На тоа што тоа поле во кое што живеевме 100 години, постојано ни носеше порази. И предпоставувам дека единствена начин да се тргне малку напред е да се направат некакви победи за ова народ, за овој народ, за оваа нација. А самото тоа што сме македонци е почетна основа за таа наша национална победа, затоа што сите ние кои се чувствуваме македонци и кои сме македонци, сме победници на идејата за Македонија, односно ние сме дел од победата. И треба натаму да се оди во тој контекст, да се направи еден исчекор кон главната цел на македонскиот народ, а тоа е да се идентификува во ова глобално семејство на народи како зрел народ, како народ кој што има демократски капацитети и како народ кој што има душа и срце, како народ што има своја уметност, своја култура, свои писатели кои што за жал се ги има многу и ги има добри, меѓутоа од таа затвореност во овој мал простор не може да излезат малку на поширок круг читатели, пред поширок круг читатели да излезат и да влеземе како литература во списокот на светските книжевности, затоа што ние како македонска книжевност понекогаш излегуваме поединечно надвор од границите на Македонија. Меѓутоа, ќе треба да идентификуваат како книжевност, како книжевност која се создава на овој простор, како македонска книжевност воопшто. Несомнено е дека Македонија во светски размери е земја со огромно, со пребогато историско-културно минато. А сепак не можеме некако да фатиме чекор со светот. Постои тука една теорија на заговор дека тоа не е така случајно, дека се кријат некои тајни за гробот на Александар Македонски, кои што ќе доведат до други вистини, кои што се нова тло. Да. Тука е Лорандитот како руда која што има огромен потенцијал, потоа огромните ресурси, чиста питка вода под нашите планини.
Како вие ќе ги прокоментирате овие теории на заговор? Најголем дел од нив не како заговор, туку како една состојба која што треба да не направи уште побогати и посвесни за тоа кои сме и што сме. Значи, како народ, ние мора да почнеме да се цениме самите себе си. Не смееме веќе да се однесуваме недораснато, да чекаме други да ни кажат и кои сме и што сме, други да не квалификува така како што нив им одговара. Дури и во книжевноста, јас понекогаш сум малку и лут кога некои писатели и некои помлади писатели се обидуваат да се додворат на некој однадвор за да може да станат и да бидат препознаени како писатели. Ние не треба да ги раскажуваме нашите теми така како што сака да ги видат други. Ние треба да ги раскажеме нашите теми така како што ние сакаме да им ги кажеме, односно како што ние сакаме да ги видат оние. И се надевам дека во тој контекст и таа мистичност и таа вечност на македонското поднем, на македонската култура, македонскиот дух ќе биде една трајна состојба која што ќе не зачува и понатаму од овие превирања, од овие глобални бури и цунами, ветришта на една глобална култура која што збришува се пред себе и на некој начин малите народи ги исфрла како делови на потонат брод на отворено море. Мислам дека ние треба и можеме да испливаме како посебна нација и посебен народ со културата, со уметноста, со духовното богатство, па и со таа, како што рековме, и да ја наречеме мистичност која што оваа земја ја чува како некакво магнетно поле кое што ги држи состојбите во една вертикала, без разлика какви сенки летаат над нас, како што рековме предходно, зборувајќи за драмата Лет над кандидатското гнездо. И за крај, господине Миневски, се ноѓаме во оваа духовна ризница, тука меѓу нас ние сме помеѓу 3 милиони наслови. Како го доживувате овој мирис на книгите, ова чувство и каде мислите дека сте вие во соодност со сето ова творештво? Односно, уште да ни кажете за крај, кој е вашиот следен книжевен предизвик, кој што ќе се најде исто меѓу овие дела? И вие сами видовте дека овде на вистина постои посебна енергија, посебно чувство кога гледате и кога сте окружени со нешто што е универзален ум, нешто што е универзална енергија, универзален дух. Овде се складирани огромен број сознанија на човештвото, кое што се обидувало на сите векови да открие по некоја магија на Бог со негова дозвола, се разбира. Затоа што научниците се дел од тој свет кој што се обидуваат да откријат по некоја од неговите тајни, толку колку што им го дозволи оној што ја контролира комплетната маса на знаење, сознание. Уметниците пак би требало да се забавуваат пред се, значи да се забавуваат, мислам, во она сериозна смисла на зборот, и да постават по некоје прашање, исто така со Божји благослов. Ако поставите добро прашање, тога сте добар уметник, а јас мислам дека овие стотици книги овде зборуваат за тоа дека имаме што да му поставиме и што да го прашаме нашиот врвен создател. Меѓутоа, дали ќе ги слушнеме одговорите и дали тие одговори ќе знаеме да ги искористиме како луѓе, зависи само од нас. И како уметници, и како луѓе, како новинари, и воопште како народ. И да сублимираме. Теоријата на Миневски за читањето, односно за уживањето во уметноста, е теорија за ритамот на срцето. Ритамот на срцето секогаш е во фина согласност со семантичката содржина на зборовите, сликите, тоновите и нивниот емотивен набој. Суштината на оваа реакција на срцето е во енергијата на заблудата, во енергијата на возбудата, пренесена преку перото на писателот, преку четката на сликарот, преку нотите на композиторот. Тоа се примени вибрации, представени преку естетски кардиограм. А естетскиот квант е мерка која се користи да се определи естетското уживање. Ретко кој човек денес има ваква длабока перцепција на светот и на уметноста. Ретко кој творец успеал да достигне волку високи врвови, но притоа да не се задржи единствено на естетичката функција на делото, туку постојано да ги следи и да ги коментира
современите обштествени текови, нудејќи визија за подобар пат по кој треба да тргне и нацијата, и човештвото. Блаже Миневски е искусен автор кој веќе добро знае и што сака и како да го постигне тоа што го сака. Критиката ги опишува неговите дела со следниве синтагми. Помалку искусено, без сомнение мултиплицирано. Очигледно тајновито, постојано амбивалентно. Создавајќи врвни книжевни дела, Миневски го отвора патот на современата македонска литература во европскиот и светскиот уметнички ринг, ширејќи го гласот за Македонија како простор на творци и елитна уметност, продолжувајќи ја сликата за ова парче земја како место на кое од секогаш се создавале трајни вредности. И за крај, читајќи ги неговите дела, останува впечатокот како да сме во уметноста на Ешер. Стануваме лик во потрага по одговорите за нашата стварност, како да сме дел од метафиктивната игра помеѓу уметноста и реалноста. Единствена и неповторлива, сложена, интелектуална игра, која може да се најде исклучиво на страниците на делата на Блаже Миневски.